95 проценти од трасата на автопатот Охрид-Кичево е пробиена, а половина од градежните работи се веќе завршени. Ова денес го истакна министерот за транспорт и врски Владо Мисаловски, кој заедно со председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски извршија увид на изградбата на најдолгите два тунели на пресека. Автопатот Кичево-Охрид е најголемата инвестиција во земјава, вредна 374 милиони евра. Се работи турбо, се работи интензивно, се работи со огромна динамика и, како што кажав, проектот ќе се заврши некаде на почетокот, најдосна средината на 2019 година. Од кога ќе има автопат помеѓу Кичево и Охрид, што ќе има големо значење за сите во Македонија, но особено за луѓето што гравитираат кон Охрид. Груевски изврши увиди во реконструкцијата на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо со 3 милиони евра. Во септември Охрид ќе добие современ здравствен комплекс. Председателот на ВМРО-ДПМН го посети Институтот за филм, кој доби најсовремена филмска опрема во земјава, вредна 30 милиони денари. Груевски најави дека во тек се подготовките и за изградба на Конгресен центар во Охрид, катна гаража и современ театар, а наскоро почнува изградбата на нова зграда на Драмскиот театар во Скопје.